дека за национално прашање, како што е менување на името на државата, мора да одлучува нацијата. Улогата на партиите во овој случај е да му ги објаснат на народот фактите и последиците, добрите и лошите страни. Во тој процес, партиите имаат должност да ги презентираат фактите такви какви што се и имаат уште поголема обврска да не спинуваат вакви суштински прашања. Зашто луѓето мора да знаат, македонската нација мора да знае и сите нејзини составни делови, не само Македонците, мора да знаат какви последици повлекува овој договор сите оние кои што се наши сограѓани и соседи во нашата татковина Република Македонија. Овој референдум, почитувани, иако намерно збунувачки срочен, не е изјаснување дали сакаме во ЕУ и НАТО, туку е референдум за тоа дали прифаќате да се промени името на земјата и дали ги прифаќате последиците што произлегуваат од ефективниот договор кој што го потпиша СДСМ и Зоран Заев со нашиот јужен сосед. Тоа е овој референдум.